Добар ден. На почеток сме на Фактор здравје, новото продолжение од вашата здрава навика, која што и денеска, точно на време и на вистинско место, ќе ви понуди нова тема, нова гостинка и нова можност за заедничко дружење. Она што денеска ви го нудиме како тема е насловено антиоксиданци за подобро здравје, дел кој што е сигурно суштински од значење за човековото здравје, бидејќи во основа и во центарот на се е имунолошкиот систем. Зборувајќи токму за имунолошкиот систем и подигнувањето на неговото ниво, треба да се имат во предвид неколку аспекти за кои што ќе зборуваме и за кои заеднички именител би рекол се токму антиоксиданците. Но она што претходно ми е чест и задоволство да го најавам, тоа е гостинката со која што денеска вие пред се и јас во студиото ќе се дружиме. Вие представувам научен соработник доктор Драгица Зенделовска, на која што и посакувам срдечно добре дојде и повторно би рекол со очување овде во Фактор здравје. Добар ден уште еднаш и како сте денеска? Добар ден, Илија, ви благодарам на поканата, навистина добро, секогаш се чувствувам пријатно со вас. И јас во ваше друштво уште повеќе што знам дека како човек професионалец пред се сте такви бидејќи кога има нешто ново, актуелно и свежо би рекол, со нетрпение сакате пред се со нас во Фактор здравје да го споделите. Благодарам за вашето присуство денеска, а по блокот реклами ве поканувам да останете со нас и да ни се придружите на нашето би рекол денеска заедничко патување и откривање на нови информации. G132 Plus Natural е граничен производ. Тоа е единствена оригинална јапонска формула составена од 5 силни антиоксиданци. G-Natural ги неутрализира слободните радикали кои се предизвикувачи на повеќе болести во човековото тело. Го јакни имунолошкиот систем, ги штити клетките од оксидативен стрес и го регенерира рековалесцентниот организам. G-Natural ги одржува оптималните параметри на крвта. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Антиоксиданци за подобро здравје е темата со која што уште еднаш денеска ве поздравувам, а ваша гостинкова полпладне е научен соработник доктор Драгица Зенделовска, со која што заедно ќе се дружиме и ви овозможуваме контакт веднаш на 609-1924 и 609-1925. Ако се согласите, би дала една увертира, би рекол, или мал вовет во смисла на актуелното живење, посебно во Република Македонија, имаме загаден воздух, имаме стрес, неквалитетно ниво на живот, би рекол, нерегуларни сексуални односи, анксиозност или вознемиреност, понатаму несоница, диабетес, кардиоваскуларни болести и да не звучи така се црно. Како вие тоа го објаснувате? Дали она што денеска ние во центарот на вниманието, квалитетниот живот или подоброто здравје може да се постигне ако на една страна ги имаме сите овие работи, а од друга ги имаме како противтежа антиоксидансите? Значи вака, според мене прво би требало да дефинираме што е здравје. Значи здравјето треба се негува, Илија, не болеста. Значи здравјето. Меѓутоа, што е тоа што може да го наруши нашето здравје? Секако е генетиката на прво место. Меѓутоа не треба да ги заборавиме животната средина, чистата околина, позитивното мислење, животното обкружување и секако поголем акцент треба да ставиме на здравата исхрана, односно начинот или изборот на правилната исхрана.
Во суштина, се се врти околу макронутриентите, околу микронутриентите и така натаму. Меѓутоа, тие што се содржани во храната, всушност. Да, а во суштина повеќе би ставила акцент на микронутриентите, бидејќи во суштина здравјето е поврзано со нивната концентрација во нашето тело, односно секогаш доаѓа до болест, тогаш кога ќе настане дисбаланс на некои биохемиски процеси во нашето тело. Тој дисбаланс токму настанува како резултат на недостатоци од овие микронутриенти, меѓутоа настанува и како резултат на натрупување на страни субстанции во нашето тело или како што ние знаеме да кажеме интоксикација. Значи кога зборуваме сега страни субстанции, секогаш мислиме или на пестициди, на хербициди, еве загадувањето на воздухот е еден од факторите кој што исто така може да влијае на внесување на страни субстанции во телото, користењето на различни пестициди, хербициди и различни химикалии. Меѓутоа, не треба да се заборави и квалитетот на почвата, значи присуството на киселите дождови, намалувањето на содржината на такви микро и макронутритиви во самата почва, пред се може да направи проблем за одгледување на намирниците. Па така, мислејќи дека имаме здрави намирници, ние во суштина ќе имаме здрави намирници, меѓутоа со намалена концентрација на тие микронутритиви кои што ите како ни се потребни за одржување на доброто здравје. Е сега кога сме кај тие макро и микро нутритиви, особено микро, треба се спомене дека тоа е една поголема група на субстанции кои што би ги поделила како витамини, ги поделила на минерали. Особено многу важни се елементите во траги и есенцијалните аминокиселини и есенцијални масни киселини. Значи тоа се субстанции кои што е необходно да ги внесуваме од надвор. Нашето тело не ги создава, затоа велиме дека се есенцијални. И пова што зборувате во однос на загаденост или токсицираноста на земјата, не е добро на некој начин да се внесуваат преку храната, токму заради тоа што го објаснивте. Апсолутно, во суштина ќе ја видите сега разликата помеѓу нив, затоа што овие макронутритивни и микронутритивни вредности нам не се потребни за да можеме да ги внесеме преку храната. Меѓутоа, ако тие не се застапени во храната, тогаш морате да најдете алтернативен начин за да можете да ги внесете, се со цел да не настане дисбаланс во биохемиските процеси во нашето тело. Значи, тоа се некаде околу 45 такви есенцијални субстанции кои што се необходни секојдневно да се внесуваат. Значи, ако не најдеме начин да ги внесуваме преку исхраната, преку внесување на квалитетни намирници кои што ги содржат, тогаш мораме да прибегнеме на еден друг и алтернативен начин, а тоа е секако внесување на или додатоци во исхраната, гранични производи или да речеме една група на природни препарати кои што ги има во различни фармацевски форми, значи дали тоа се сирупи, дали се капсули, дали се таблети, екстракти, прашаци или да. И така натаму. Ќе искористам можност бидејќи рековте околу 45 есенцијални микронутриенти се потребни дневно за секој човек. Зошто се потребни? Во какви хемиски процеси и реакции влегуваат на ниво на клетка, уште по микро или бидејќи вие работите во лаборатории, тие работи, да. Тие се апсолутно неопходни за клетката. Значи, поентата е кога вие ќе ги внесете преку исхраната или преку различни природни форми. Што се случува во организмот? Не е така, него тие треба да стигнат на нивното одредиште. Значи, нивното одредиште се органите и клетките. Меѓутоа, овде имате припреки. Така да не треба да ги заборавиме тие препреки. Не значи дека ако вие сте внеле или сте земале, дека тие навистина ќе стигнат до вашето одредиште. Значи, препреките кои што може да се најдат на патот е, да речеме, гастроцревната ресопциона површина. Значи, еве за нашите гледачи да кажеме дека луѓето кои што имаат проблем со обстипација, луѓето кои што имаат проблем со пролив или диареа, луѓе кои што имаат воспаление на слузокожата на цревата и други гастроинтестинални проблеми, може да имаат проблем со ресорцијата и голем дел од овие микронутритиви да бидат исфрлени надвор од телото и неискористени. Тоа е едната препрека. Понатаму, втората препрека која што може да ни застане на пате е нивната, да речеме, нивниот транспорт низ крвта. Затоа што во суштина не е само доволно да влезат тие во крвта, туку сега имаме различни транспортни механизми кои што треба да ги искористиме за да тие патуваат низ крвта и да стигнат до нивната цел, до нивното одредиште. Многу често се случува да имам клиенти кои што, да речеме, ќе дојдат и ќе кажат, еве како пример, пијам препарати на железо, меѓутоа се уште не може да се анемијата. Тоа е така затоа што во суштина во крвта еден од транспортните протеини, да речеме, трансферинот, кој што е задолжен да го транспортира железот. Меѓутоа, ако вашето тело е оптеретено со тешки метали, кои што не спаѓаат во групата на
на тие микронутритивни вредности, тогаш имаме олово и алуминиум кои што се врзува за тој протеин, а тој протеин веќе не е во состојба да може да го врзе железото и да го транспортира низ телото. А некој речем пратката не е испратена до вистинската испратена, адреса, не е доставена, да. И така, тогаш имате ситуација каде што и ви пиете суплемент никаков, а практично не помага да ја коригирате таа анемија. Анемијата конкретно, може ја се извинувам, да. Имаме гледачна линија, може ли да го вклучим или гледачка? Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Господине, во програма сте, ве слушаме? Да, во програма сте. Зборувајте. Да. Вака сега. Сега едно прашање до докторката. Сакам да прашам за овие антиоксидантите кои што се во православието имаме постни денови, значи 4 пости, дали помагаат постите како антиоксидантно подобрување на здравјето. Благодарам за вашиот интерес и за вашето прашање. Сакате веднаш или малку подоцна? Во текот на разговорот ќе го објасниме и тоа, да ги дообјасниме прво препреките, за да имаме никаков континуитет. Застанавме кај резултатите, да, кога се пие нешто, а нема подобрување. Иве да речеме, ензимската активност исто така може да биде намалена, затоа што да речеме ензимите кои што не се неопходни, во суштина тие функционираат, тоа еден механизам клучи брава, така да ако никакви тешки метали од типот на кадмиум, да речеме, закачен за тој ензим, практично е блокирана страна така да што треба микронутритивните овие минерали да се врзат. Значи тука е цинкот, тука е селенот, тука е манганот и така натаму. Така да ако да речеме кај пушачи, со текот на пушењето вие внесувате кадмиум и така ги блокирате таа ензимска активност и вие имате намалена ензимска активност. Понатаму можеме да има проблем со електромагнетните полиња. За да може некои да речеме хранливи материи да влезат во клетката или да излезат од клетката, нас не е потребен тој трансфер да се случува на одреден мембрански потенцијал кој што може да биде пореметен како резултат на влијание на електромагнетни полиња, па во таков случај веќе имате пореметен метаболизам внатре во клетката. И така генерално има еден куп практично препреки кои што не може само една клетка или едно ниво сигурно запатено. Апсолутно, значи за да може да дојдат тие микронутритиви практично до клетката и да си ја завршат својата работа. Така да не треба да се заборави детоксот како фаза кој што ќе ни помогне да ги исчистиме, да речеме, тие токсични елементи, меѓутоа и да не заборавиме дека е необходно внесување на тие микронутритиви, се со цел да можеме практично да си го задржиме нашето здравје на одредено ниво. За време на постите, да. Во суштина е во ред, на вистина, телото малце да се одмори, постите се одлични за да направите чистење на вашето тело, меѓутоа заради постите одредени есенцијални, да речеме, дали тоа се аминокиселини, понекогаш не се внесуваат, па овде веќе необходно корекција на исхраната да се направи, така да антиоксидансите можат да бидат и такако во помош. Значи, ние имаме изобилие од храна, Илија, меѓутоа имаме болести. Значи, сигурно. Имаме и тоа проблем сте во подем, со исхраната. Јас што го споменав, да, слутно. Ги споменувате антиоксидансите. Да. Дали тие се решението или клучот на таа брава што треба да се отвори за да дојдат до ниво на клетка секаде, бидејќи рековте дека ако е токсицирана храната или земјата каде што таа или почвата таа расте, тогаш алтернатива треба да биде токму тие антиоксиданти. Апсолутно, значи вие можете да ги следите клинички истражувања, веќе има многу и многу истражувања за квалитетот и составот на зеленчукот, на овошјето и така натаму. Веќе со текот на изминативе неколку години, на пример 15 години наназад, вие можете да најдете сега морков кој што претходно имал 200.000 интернационални единици на бета-каротен, сега има 200. Значи, практично е намален квалитетот на намерниците, а необходно е да вие ги внесувате. Така да веќе станува неминовно, на вистина... Ако требало или попросто кажано еден или два моркови да се изедат дневно, сега може би треба 20 да изедете за да... Да, меѓутоа на таков начин... Биде задоволена. Да, меѓутоа на таков начин ќе внесете многу целулоза, па нашиот желудник не може тоа да го свари и така натаму. Така да веќе во суштина ние живееме во едно, ајде да кажем, општество или едно време или бреме, каде што во суштина антиоксидансите се неопходни. Се сме зборувале многу емисии наназад за оксидативниот стрес, за влијанието на развојот на различни болести на ниво на органи, на органски системи. Хронично незаразни се сеќавам, да.
вклучувајќи од дебелината па до сите хронични заболувања кои што се врзани со кардиоваскуларен систем, со диабетес, со развојот на когнитивните пореметувања и така натаму. Значи, просто не постои орган кој што не е зафатен од тој оксидативен стрес, а вие практично, освен антиоксидансите, тука нема со што да си помогнете. Затоа што во суштина самите антиоксиданси делуваат преку два механизма, а тоа е едниот механизам кој што ги директно зафаќа или скевенинџинг прави на слободните радикали, меѓутоа според мене поважен механизам е токму во зголемувањето на способноста на вашето тело да може да се избори со слободните радикали преку експресија, да речеме практично, на ензими кои што се антиоксидантни. Така да во суштина подобро е да се земат такви антиоксиданци кои што можат да влијат и на директно зафаќање на слободните радикали, меѓутоа и ендогено да го зголеми вашиот капацитет. Ендогено значи внатрешно или она што велите да стигнат буквално до секоја точка? Буквално да помогне во синтезата на тие ензими кои што делуваат во регулирањето на тој оксидативен стрес, пошто ние како тело во суштина имаме таков капацитет, меѓутоа кога имате зголемена содржина на слободни радикали во вашето тело, практично немате капацитет доволно да се изборите со нив. И необходно е внесување на микронутритиви, необходно е внесување на антиоксиданси, се со цел да го подстикнеме создавањето на практично антиоксидативните ендогени ензими. Супероксид, дисмутаза, глутатион, пероксидаза и така натаму ги има многу. И со ова би се вратил јас на воведот, сигурно и директно би се покачило нивото на имунолошкиот систем кој што е клучили центар на здравјето. Значи, оксидативниот стрес е една од приказката кој што влијае на имунолошкиот систем и на имунолошката толеранција. Да. Значи, може да биде и еден од причинителите за развој на автоимунитно заболување. Сигурно, кој што така, исто така се во пораст. Ова корелира со оно што го споменавте. Во суштина е многу битно истражувањето во смисла кои антиоксиданци каква промена може да направат во вашето тело, затоа што антиоксиданци има многу. И битно е како тие можат да делуваат на инфламаторните гени во нашето тело. Процеси, значи, да. Треба да се бираат во суштина антиоксиданси кои што можат да бидат медијатори практично на клетошната сигнализација. И на таков начин, на клетошна сигнализација, меѓутоа, ка инфламаторни процеси кои што се предизвикани од оксидативен стрес. И на таков начин, веќе ка знаете кои типови на антиоксиданси или кои препарати или кои субстанци практично ке влијат на инхибирањето на експресијата на инфламаторните гени, како што се тумор, некротичниот фактор, интерлеукините и така натаму. Сигурно, те предлагам да ќе видиме блокот реклами, потоа и ќе објасниме кои се критериумите, како да се бира вистинскиот антиоксиданс и зошто тоа така треба да се прави, што во позадина треба да постои. Ви благодарам за овој прв дел од разговорот, а по блокот реклами останете со Фактор здравје и деталите од денешната понудена тема. Силен имунитет за здраво детство. G-Kids. Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо диагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Без размислување прифатив да почнам со таа така наречена кура од 20 дена, каде што за неполни 20 дена со нивните шејкови кои што се прекрасни, успеав да ослабнам 8 кило. И здраво е, и лесно е, и брзо е, и топло препорачувам. Ремедика. Прва приватна општа болница. Праше пријател. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. ДНА Анифарм, групација 5.
Трговски центар Капитол. Нашите знаења и искуства се секогаш достапни за вас. Ние ги имплементираме светските аптекарски стандарди. Консултација и совет за секој потрошувач. Грижата за вашето здравје е наше задоволство. Ние сме тимот на ДНА Анифарм, Бети аптека, Трговски центар Капитол. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилиарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. Зашто сте цели живот на диети, а нисте успели постичи своји желени резултате? Пробали сте са смањењем калорија, избацили сте масно, јели више воће, житарица, али није било дугорочног ефекта. Време да пробате нешто сасвим другачије, ставите масти у фокус ваше исране. Представљам вам липосукцијску исрану, јединствену диетотерапију са којом можете скинути 7-10% од своје почетне телесне маси за само 2 неделје и то без гладовања. Зато кренете одмах и учините нешто добро за себе и своје здравље. Ја продолжуваме емисијата Фактор здравје со вашата претседнешна гостинка, виш научен соработник доктор Драгица Зенделовска. Зборуваме на тема антиоксиданси за подобро здравје и телефонските линии натаму се отворени на 609-1925 и 609-1924. Кажавме и споменавте дека антиоксидансите тие се кои што треба да бидат во центарот на избор за посилен имунитет заради подобро здравје во целина, кои се критериумите како да се одбере антиоксиданс и што значи изборот на еден антиоксиданс. Значи имаме изолирани антиоксиданси, меѓутоа имаме и комбинирани антиоксиданси. Битно е секогаш, односно важно е секогаш кога купувате тоа да биде прво некој квалитетен, значи луѓето мора да препознаваат. Затоа што во суштина да речеме, еве најосновните форми на магнезиум или на калциум или така натаму, не е се едно дали тие ќе бидат во неорганска форма, присутни како оксиди или ќе бидат во некаква органска форма како ротати, цитрати и така натаму, каде што нивната биоразположливост е многу поголема. Така да прво е многу битен квалитетот на пазарот, имаме секакви антиоксиданси и второ, треба многу да се внимава на ексципиенсите кои што се внатре во самите капсули и таблетки. Затоа секогаш треба да се читаат кога ќе купувате некои производи од позади што се содржат. За пример, ќе ги земам. Да, и на што треба да внимава еден човек кој што не е медицински, може би апсолутно образован, значи, или поткован. Треба да видите што све има. Има лактоза, има шекери, има титаниум диоксид и така натаму. Затоа може би цената е таа кој што понекогаш диктира еден добар антиоксиданс кој што е малце поскап за разлика од оние поевтините, затоа што во суштина неорганските форми знаат да бидат многу поевтини. Така да препорачувам секогаш малце повеќе да истражуваат, сега фала на Богу има податоци од каде се да се и да прашуваат, нели? И така натаму. Јас почесто ги користам, како да кажам, комбинираните форми, затоа што понекогаш немате потреба да внесувате 5 или 6 или 7 таблети, кога сето тоа можете да го направите со една таблета. Меѓутоа, секогаш треба да оди со правилна препорака. Треба да знаеме зошто одреден антиоксиданс треба да го пиеме. Кое во суштина адверс или нус појавите од антиоксидансите се многу мали, затоа што во споредба да речеме со лековите или со медикаментозната терапија, антиоксидансите имаат многу голема или широка терапевска ширина. Тоа значи дека односот на корист и ризик кај ваквите гранични производи или суплементи во исхраната или додатоци и така натаму може да биде многу попозитивен за разлика од лековите, така. И затоа сигурно се препорачуваат и како превентива од една страна, да, но и како помошна терапија или дополнителна. Абсолютно. Кај основната, да, или медикаментозната терапија. Затоа треба да пазат луѓето на вистина, да, можеби тоа треба да оди со препорака од стручно лице, каков тип на антиоксиданс. Не сега имаме ние закадување, пите вие само витамин С во огромни дози, значи треба да се земе и предиспозиција, ако вашето тело во суштина има предиспозиција за каменчиња во бубрек или веќе имате проблем со тоа, тогаш на вистина големи дози на витамин С може да бидат проблематични. Да, контраиндицирани. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Господја, во програма сте и вие? Поздрав со докторката, поздрав и до вас. Благодарам. Ве молам за едно прашање, докторката. Суплементот Natural Gold 132
Dobro. Da li je isto ili sličen na G132 Natural? Благодарам и за вашето прашање. Ова некако ме индицира, мене и ме потекна токму и тоа да ве прашам кога зборувате за комбинирани или комплексни формули. Сигурно дека цената од една страна диктира, но и квалитетот и истражувањето кои што ги споменавте или портфолиото на еден антиоксидант си игра клучна улога. Токму тоа е вториот момент. Значи, она што треба да се купува според мене се производи кои што поминале некакви испитувања. Значи, не заради тоа што не е само каде, природен, не, нормално и не било каде. Меѓутоа, јас поправо би купила некој производ кој што е веќе или изведена клиничка студија на пациенти, е проверен, па веќе има некаква терапевска индикација, или се направи на инвитро испитување, дали тоа ќе биде на култура на клетки, или е проверена неговата антиоксидативна мок, за да знаеме на вистина колку е силен тој антиоксидант. Така да во суштина, подобро е да се купуваат препарати кои што се проверени или на пациенти, или на здрави доброволци во суштина за да се провери колку се тие ефикасни, затоа што не сите антиоксиданси имаат висока антиоксидативна мок. Значи има начин како се мери тоа. Се користат ДППХ, скевенџер методот, се користи компарација со тролог, цето се прави или се прави со енацетил елцистинот, кој што е еден од најмокните да речеме антиоксиданти во светот, за да вие навистина знаете со каков производ имате работа. Да, кога кажа господјата G132 Plus Natural, кое е вашето мислење? Во суштина, значи споредбено во одредени компоненти се слични, меѓутоа тоа се два различни производи. Во суштина G132 Plus Natural е производ кој што е направено испитување направено за него, значи има клиничка студија. Да, тоа е граничен производ, да се разбереме, тој не испаѓа во групата на додатоци во исхраната, туку тоа е граничен производ. И што тоа значи, ќе искористам да ве прашам, граничен значи, производ. Значи веќе со определени терапевски индикации, значи тој испаѓа во групата на многу јаки антиоксиданси. Содржи 5 природни компоненти кои што еве да речеме ришито е една од печурките кој што е присутна, меѓутоа во ришито има голема содржина на 1,3-хетеробета деглукани кои што и такако се важни за имунолошкиот систем. Значи имаме резвератрол кој што е важен за срцето, за крвните садови, матичниот млеч кој што веќе дава антивирусно, антибактериско дејство ради присуството на голема концентрација на еден протеин кој што се нарекува Royal Lysinin. Имаме сулфорафан, кој што е добар за чистење на телото, за детокс фаза, и имаме, значи, покрај ресвератролот како полефенол, имаме ликопен, кој што е каротеноид, кој што јас големува антиоксидативната мок на самиот препарат. Затоа ќе кажам, има разлика во различни препарати, колку тие да изгледат просто слично, значи, некои може да бидат потврдени со некакви испитувања, некои не се потврдени, или ова може да биде поттик практично за луѓето кој што еве работат со антиоксиданси и така натаму, да си направат невакви клинички испитувања за да може да си го докажат дејството практично на. Уштедно е бувен имаме, но како заклучок на овој одговор до гледачката, она што го свати во однос на G132 Plus Natural и општо за антиоксидансите е пред се да се чита добро содржината, како што рековте, да. Дали е клинички тестиран, дали има инвиво тестирање врз доброволци или врз група на луѓе. Или инвитро, да, значи. Сигурно. Е, може се квалитетот на одреден антиоксиданс исто така може да се испита инвитро, нема да се докаже, да. Инвиво, затоа што ќе ја докажеме, ако не друго, берем неговата антиоксидативна. И оно што е најважно би рекол, е моќта на тој антиоксиданс, како тој делува врз организмот и какво е неговото индикативно својство. Во суштина, колку е тој посилен, толку е подобар, затоа што треба практично да ги врзе слободните радикали со кои што да речеме е зголемена концентрацијата на слободните радикали во нашето тело, за да може да ги блокира. Но пак ќе кажам, не е се едно дали ќе изберете антиоксиданс кој што прави директно врзување на слободните радикали или антиоксиданс кој што ќе прави и директно врзување на слободните радикали и ќе го подстигне механизмот на создавање на ендогени антиоксидативни ензими. Или внатрешни, попросто кажано, уште еднаш и поедноставно. Благодарам за овој заклучок и потврдување. Уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Господине, и вас со задоволство ве слушаме. Едно прашање до докторката, значи, само спор за абсолютно заболување. Дали секој дневно земање на витамин Е може да биде како антиоксидант проблем? Дали уште еднаш разбрате? Витамин Е, да. Да, витамин Д, ама за дали какво? Дали секој дневно Е или Д? Витамин Д рековте или витамин Е? Да, по 400. Витамин Е, добро. Се консумира да речете, треба да го делам до живот.
Добро, благодарам. Доктор Зенделовско, уште едно јавување имаме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Дали сте на линија? Уште еднаш ве поканувам да зборувате. Добар ден. Доколку не сте, ве поканувам во продолжение да се јавите. Витаминот Е 400 интернационални единици, во суштина е добар и е силен антиоксидант, меѓутоа витамините кои што се растворливи во мамасти не се препорачливи да се конзумираат во долг временски период. Така да, навистина, треба да се внимава и со дозата, и периодот колку што ќе го конзумирате, а на крај крајва и причината зашто го конзумирате. Значи, воопшто не е се едно дали ви имате превентивно, а сакате да направите превенција, па пиете антиоксиданци, или веќе имате присуство на некаква болест, па го користите тоа како некоја аджувантна терапија. Значи, треба навистина да се направи тука разлика помеѓу тие две работи. Би се вратил само, ако дозволите, видите, кажавте, Г132 плюс Натурал, од една страна има клинички студии, докажан е, референтен како антиоксиданс и тоа моќен антиоксиданс. Оно што ме интересира и што е важно да се спомене, граничен производ, бидејќи тоа е ниво повеќе во однос на додатоците во исхраната, бидејќи има индикативно дејство. Оно што ме интересира, какво е токму неговото индикативно дејство и кога, на кој начин се чувствуваат резултатите во организмот на оние кои што го земаат? Па, во суштина има антивирусно, антибактериско дејство. Рековме ради присуството на матичниот млеч. Штити срце и крвни садови. Многу силен антиоксидант. Значи, тоа е спореден со тролокс С и е спореден со N-ацетил L-цистеин. Значи, дури испитано неговото влијание кај инфламаторни процеси во однос на мерење на инфламаторни цитокини од типот на тумор, некротичен фактор, интерлеукин 6-8 и така натаму. Значи, ги штити срцето и крвните садови. Добар е во период на рековалесценција. Значи, дава енергија, дава сила. Така да, во суштина може да се користи и превентивно, меѓутоа може да се користи и како аѓувантна или помошна терапија. Благодарам за овој одговор и уште две јавувања имаме на линија. Добар ден до првото. Ало, добар ден. Ало, добар ден, доктор. Господјо. Сум јас. Добро дојдовте, да, вие сте на ред, ве слушаме. Да, гледачко од Скопје. Добро. Јас би сакала да ја прашам докторката, бидејќи мастите малку покачени и така натаму, со договор со докторот пред да преидеме на, да речеме, нешто што не се од овие природни, да речеме, во овој момент хартикол, кој е на база на артичока и, не знам, црвено ориз, пред тоа од Шпанија една колестија која многу добро ми делуваше и ми ги намали мастите, бајни и така. Добро. Кој е вашето прашање? Моето прашање е дали овие, на база на артичока, на база на све оно што знаем, артичоки не можеме овде, мислам, возникам да ги ноѓам и да е така натаму. Колку докторката мисли дека е тоа вред да се взима додатно во исхраната и така? И благодарам за вашето прашање и интерес и уште едно јавување веднаш на линија вклучуваме. Добар ден. Добар ден. Господине, добро дојдовте и вие. Поставете го прашањето. Благодарам. Вашата емисија. Сакам да прашам една докторката. Имам диабет 2, користам многу лук, џумбир и рен. Добро. Дали е во ред тоа? Благодарам и за вашето. И да се конзумира? Добро. И дали е добра антиоксидант лукот, џумбирот и ренот? Благодарам уште еднаш за вашето прашање. Само да ве предупредам, уште една минута имаме за одговор. Првиот одговор, значи, во ред е да се взимаат такви екстра додатоци од типот артичока за намалување на холестеролот и на липидниот статус. Резвератролот исто така тука може да помогне, бидејќи во суштина го ја намалува слепувањето или агрегацијата на тромбоцитите, го смалува холестеролот. Може исто така да пробаат со крилово масло, значи може ако немаат проблем со гастроинтестиналниот тракт да користат јаболков оцет почесто, да користат разни препарати од лук, различни типови на капки и екстракти од лук направено, така да може доста да си помогне. Значи прво што треба да направиме е да го промениме начинот на исхрана и евентуално да вклучиме некакви природни препарати со цел да си помогнеме. Еве во овој случај
некој за втори одбира што на холестеролот. Да. Кај тип диабет 2 и такако е препорачливо однесување на антиоксиданси, тука секако би земале во предвид горчливата диња, би се земал во предвид цинкот, би се земал хромот, кој што и такако се, да речеме, во суштина наменети за таа работа, па дури и вклучување на алфа-липоична киселина. Гјумбирот, ренот и сето тоа секако може да се користат. Тоа е храна, дури може и секојдневно, навистина, ако немаат проблем со гастроинтестиналниот тракт во однос на ренот, затоа што тој знае да биде љут. Ви благодарам за сите овие информации, за присуството што го донесовте и за новите информации од вашиот професионален аспект кој што денеска ги презентиравте во Фактор здравје. Ви посакувам среќна и успешна 2018-та и повторно да се видиме во Фактор здравје. Ви благодарам многу на поканата и вам среќна и успешна следна година. Благодарам за вашите честитки, а денеска вие кои што бевте со Фактор здравје дознавте и откривте зошто антиоксидансите значат подобар квалитет на живот. Ако сакате нови информации, нова доза на енергија и здравје, тогаш бидете со нас и утре во исто време овде со нас. До тогаш пријатно.